локална ниво. Деко, како дојдете до ова соработка со Прилепската организација? Па, веќе Зона е членка на коалицијата сега веќе две години. И коалицијата сега, да, коалицијата сега е голема можност за вмрежување на организации од различни градови што не може да се да дојдат во контакт на некој друг начин, пошто знаеме дека кога си во коалиција директно соработуваш и многу лесно ни беше да се најдеме на исто ниво, на исти ставови, исти мислиња имаме, а со тоа и потекнува и одма соработка заедничка. Овој проект е голем проект, околу 1000 млади се во прашање. Овој проект е само дел од проектите што ќе следуваат натаму заедно во соработка со коалицијата. Може да ги чуеме, тие наши набележени сега нотирани. Па претежно ќе работиме со млади, младинска политика, младинско стапување, лобирање. Пред се сакам да напоменам дека соработката веќе со локалните самоуправи е на доста завидно ниво, така што досега, како што не било досега, мислам, директната соработка со локалните самоуправи во тој случај доаѓаме до ситуација да што поголеми проекти се работат, заеднички проекти, за да можеме да напредуваме од една страна и што финансиски, така и на начин што, не знам како тоа да го кажам, ви возможуваат услови за да можеме да имплементираме разни проекти со нивна финансиска поддршка, што барам за Каварци, аз морам тоа да го истекнам, што преголема соработка. Без пари би можело ли да се заврши работата? Без пари? Не мора да каже, ако може, може, ако не може, не може. Не, без пари... Потреби се материалите да са за... Да, али и без пари може во некои случаи кога самата организација се труди за да направи нешто, за тоа сме ние. Да се организира и така да. Да, значи ние сме непрофитни организации што сакаат да направат нешто. Парите се секој што во втор план. Да, без пари не може, али идејата кога ќе ја имаш и кога ќе Зона Евра приберива работено разни едукации бесплатно, само со цел да му се помогне на младиот човек. Значи секогаш парите не се во прв план, али се потребни за окончување на еден проект да се реализира. Голем придонес дадовте во борбата против наркоманијата. Немаше, не се јави друга ни една организација, ни еден форум, освен долу во делинијето за метадонска терапија, каде што има одредени работи. Меѓутоа, вие почнавте практично на терен да ги барате, да ги лоцирате и да ги жигосувате таквите моменти. Собиравте шприцеви и така натаму. Кај младите се створи еден едномислење дека не треба само државата, МВР или другите организации кои се борат против ова зло, например, да се интересират да го искоренат. Дали во овој дел би можел да ни кажеш ке вложувате повеќе и луѓе и материјални добра, меѓутоа и да го ширите тој круг или тој фронт на борба против дрогата, тука и медицинскиот отпад, справувајте со медицинскиот отпад, да подсетам за една успешна трибина во Кавадарци и така натаму. Та, ние работиме во сектор здравство и во сектор младинска политика, стапуваме на млади. Значи, ние сме организација во членка на коалицијата сега која го работи тоа. Значи, по потребите на самата коалиција... Таму, генералниот план за... Да, значи, по потребите на самата коалиција, ние не работиме само во град Кавадарци. Значи, ние можеме да бидеме стручни и за другите градови, таму кои што има потреба коалиција сега од сектора здравство. Што се однесува до самиот град, до самата оваа локална заедница, ние понатаму работиме на истиот принцип. Проблемот со медицинскиот отпад не го има само Кавадарци, го има значи и цела Македонија. Решението може да се најде само преку вмрежување, преку здружување со други нови организации што се работат на истиот терен. Исто кој овој проект што го тераме со локални младински стратегии, треба да се направи стратегија, национална стратегија за собирање тој медицински отпад СФЛ. Значи, цела работа се должи на партнерство и на здружување како сега што ги имаме во проекти со Прилеп. Доран, се сложуваш со него и што би требало уште плюс да се... Абсолютно, абсолютно. Значи, она што е искуство. Прво, значи, да кажеме, коалиција сега во своето работење посебна грижа води за искуство на, односно, соработка со земји од регионот на Европа. Од кај што ние пробуваме да ги собереме искуството, она што е позитивно и она што може да се примени кај нас. Значи, европските искуства, искуствата на земјите кои што неодамна или после влегоа во Европската унија,
покажува дека силната работа на граѓанскиот сектор, на невладините организации, може да се должи само на добра соработка со локалните самоуправи, со властите на локално ниво и со државните власти, нормално. Затоа што еден проблем не може да реши само една страна. Никогаш не смееме да дозволиме да размислуваме, ова е посебно за широката јавност, дека еден проблем може да го реши само локалната самоуправа. Значи, еден проблем може да биде решен доколку повеќе субјекти заедно делуваат и заедно придонесуваат кон неговото решавање. Проблемот кој што го нашнавте со медицинскиот отпад, значи не е тој проблем кој што ги има само зона Кавадарци. Не е проблем кој што ги има локалната самоуправа на општина Кавадарци, го има истиот проблем и во Скопје и во Штипсите, оние центри кои што ја работат оваа програма. Значи, проблемот може да го решат тие сите заедно, невладините организации, општините и државата, вклучувајќи го Министерството за здравство како најодговорно по ова прашање. Мојот предлог кон решавање на ваквите и тоа како горливи прашања на локално ниво е значи седнување на заедничка маса, дискусија, размена идеи, проверка на можни решенија и заклучок кој што треба да значи подеднаква одговорност за сите. Овој период на решавање на проблемите секогаш резултира, затоа што токму на тој начин и коалицијата сега пробува да делува во своето работење кога станува збор за прашање кои што се од национален интерес. Например, ние во 2004-та, што беше и основната причина за формирањето на коалицијата сега, седнавме на почеток 3 организации, потоа 14 организации, ни се придружија и кажаме дека оваа држава мора да има своја стратегија како ќе работи кон целната група, кон својата популација млади. Во 2004 година ние го иницирахме процесот со владата на Република Македонија тогашна, Агенцијата за млади спорт, и ние дебатиравме. Ние зборавме дека она што вие го правите, она што државата го прави, треба да има одредена рамка. Затоа што и Романија и Бугарија, кои што и тогаш не беа членки, има своја стратегија што ќе прават со младите во наредните 10 години. И Франција, и Германија, и Англија, кои што се земји основачи на Европската унија, имаат своја рамка, која што се вика национална стратегија за млади. Викаме дека овај проблем треба да биде поставен во одредени рамки и дека ние треба почнеме да правиме, да изготвуваме национална стратегија. Па така ја направиме националната стратегија 2004-2005 година, процес преку кој што вклучиме повеќе од 50 невладини организации, преку кој што нивните членови млади кажаа дека нас ние проблем во здравството, имаме проблем со отвори сите прашања, значи прашањата во однос на вработувањето на младите, прашањата во однос на домувањето на младите, прашањата во однос на заштита на животна среда, на учеството, информирањето и така натаму, и се постави во рамки во кое што Република Македонија има еден документ што се вика национална стратегија за млади, за да нешто покасно повторно седниме и преговараме со владините институции и кажуваме дека сега е потребен да се направи акционен план. Како оваа стратегија ќе ја претопиме во реалност, значи треба да се постави акционен план, во рамки, до кога треба да се направи нештото и така натаму. И како се, на кој начин? И на кој начин? Колку пари ќе чини? Значи, тоа е начинот на кој што мислам дека можеме да придонесиме во развојот на нашата држава, на нашата земја, на нашите градови наједноставно. Колку луѓе се вклучени, колку млади се вклучени, директно или индиректно, ака цирка? Така, во моментот, сигурно, во моментот активно во членките на коалиција сега, невладени организации, има повеќе од 3000 млади. Значи во моментот зборуваме за една цирка бројка која што значи денеска циркулираат во нашите организации по толку млади влегуваат во канцелариите. Што е огромна бројка, и што од друга страна е извор на информација што треба, што им треба. Многу работи треба да се направи. Предизвикот со кој што се соочуваме ние, а и верувам од нашето соработка партнерска со сите локални самоуправи, вклучувајќи и локалната самоуправа и градоначалникот на општина Кавадарци, е тоа да направиме приоритетна листа. Дај да видиме сега што да направиме. Имаме ние листа на проблеми. Ама да видиме што тоа од таа листа на проблеми е приоритетно да го направиме. И колку тој проблем, ако го решиме, ќе може да влие на задоволување или ублажување на оние подолните проблеми. Значи, тоа е еден принцип кој што партнерството го овозможува, го дава. Зона од Кавадарци е организација која што на нас не храни со информации дека во Кавадарци ова е сега неопходно. Дај да видиме каква стратегија да поставиме за да го решиме овој проблем. Младински со овој Прилеп, иако јас доаѓам од Прилеп, работи со различна целна група на млади.
бидат средношколци од трета, четврта година, да студенти на економски факултет ги кажуваат своите потреби. Вика, значи ова се потребите, дајте сега да видиме што да направиме. Па токму и во таа насока има еден широка лепеза на активности кои што во моментот коалицијата сега ги прави и од нас и од полето на младинско вработување. И преку Младински совет прилепи останати пет организации во Македонија работиме на поддршка на младите кои што сакаат да најдат работа. Обезбедуваме база на податоци, обезбедуваме поддршка во пишување на CV, мотивација на писмо, како да се приготват младите кои ќе појат на работно интервју. Што од друга страна значи одговор на прашањата како побрзо да дојде до работа. Мислам дека Александр е многу по-компетентен од мене за обуките за полесен пристан на вработување и може да каже некои статистики кои што иако гледаат реално, од друга страна никогаш не сме запрашали колку младите знаат да напишат CV.